Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство на Република Македонија ќе инвестира околу 200 милиони евра во источниот регион на државава за изградба на нови акумулации и реконструкција на наводнителните системи преку водостопанските претпријатија од регионот. Во оваа сума на пари влегува изградбата на акумулацијата Речани на Оризарска река од хидросистемот Оризарска река. Оваа брана ќе биде во износ од 40 милиони евра. Значи, проценетата, проектираната вредност е 40 милиони евра. Тендерската документација е подготвена и е на самиот крај и очекуваме некаде крајот на месец јули да биде објавен оглас за да биде влезено во процедура, да сите оние кои што се заинтересирани изведувачи, кои што можат да ги користат овие 40 милиона евра кои што се ставени на располагање за оваа брана, да тендерираат, односно да понудат најниска можна цена која што ќе биде доволна за изградба на круната на брана на Оризарска река, така викана брана Речани, и од оваа брана ќе се наводнуваат некаде околу 3200 хектари, а ќе биде наменета и за водоснабдување, значи за вода за пиење за жителите на општина Кочани и жителите на општина Виница. Инаку во тек се активностите за пробивање на патот до Речани, каде што ќе се гради идната акумулација, преку која со вода за пиење ќе се снабдуваат околу 80.000 жители од Кочанско-Виничкиот регион. Водите од акумулацијата ќе бидат искористени и за наводнување на нови 3500 хектари земјоделски површини во атарот на Оризарско и Кочанско поле, а се планира да бидат изградени и три мали хидроцентрали за производство на електрична енергија.